Готвени јадења с кара на жар, сендвичара, деликатес и месара. Сето ова на едно место во новата месарница Драни Премиум во центарот на Битола. Нивната приказна започнува пред 5 децени, само со двајца вработени, за денес со многу труд и работа да ја постигнат бројката од 22 вработени и нов модерен објект, направен по сите стандарди. Сите овие години се водат од мотото «Квалитетот пред се». Отворањето се случи во присуство на блиски пријатели, роднини и муштерии. Ви благодарам што сте денес овде со нас. Почестени сме со вашето присуство и се радуваме што сте наши гости. Денес нашето Драни семејство се збогатува со нов член, Драни Премиум, кој што е плод на нашиот семеен бизнес, кој го започнал таткото на мојот сопруг, мојот свекор, пред околу 5 децени. Како и на сите оние кои што дале свој придонес за развојот, значи на нашиот семеен бизнис во сите овие години, а најповеќе на нашите ценети потрошувачи, без кои ние денес не би биле ова што сме. Затоа бескрајно им благодариме. 5 децени ние ви обезбедуваме храна, сега и во нова форма, но со старото мото квалитет пред се. И со сите искушенија во светот, епидемии, кризи, војни, храната е таа која што ги сближува луѓето. Преку храната остваруваме контакти, се спознаваме себе си, се запознаваме со луѓето околу нас, славиме, учиме култури. Ние луѓето ја сакаме храната, скоро колку што се сакаме себе си, така да ова нека биде место кое ќе носи среќа и радост за сите. Објектот беше осветен и од свештено лице. Сега со рекувањето на твоите свештено служители, а со нив и на светите твои ангели, дај му го твојот мир на ова место, милостиво благослови го, спасувајки ги и просветувајки ги сите што ќе работат во него. Благослови го Господи ова место, исполни го со твоите земни блага и оние што ќе работат во него благочестиво. Она што ги прави поразлични од другите е тоа што нудат најквалитетно свежо месо и месни производи набавени исклучиво од македонска фарма и пристапни цени за сече и џеп, вели менаџерот Николче Ристевски. Смогавме сили за да направиме еден бренд, односно продолжување на брендот кој постои 25 години. Тој е брендот Драни. Само метнуваме наши нови идеи, се надевам на задоволство на граѓаните на Битол и пошироко. Ќе работиме со енергија, со она познавање кое што имаме ние. Станува збор за еден прекрасен локал, во кој што има готвени јадења, скарана кило, сендвичара, месари и деликатес. Сето тоа, наменски, ќе управиме со труд и волја, се со цел да постигнеме се поголем квалитет. Се надевам дека тимот кој што го одбравме заедно со моите гази, ќе биде тимот кој што ќе соработува со граѓаните, ќе ги прифаќаме нивните идеи, се со цел да бидеме подобри и подобри. Мислам дека брендот Драни ќе биде запамтен уште подолги години, бидејќи се метнуваме на нова идеја, каде што ние како млади луѓе со наши нови идеи, само ќе го оформиме тој бренд кој што постоел до сега. Мислам ќе бидам краток и јасен, целта е да се постигне квалитетот, бидејќи доколку нема тој квалитет, апсолутно ќе нема и муштерите. Повеќе од 2 децени и дел од тимот на месарницата Драни е и Васко Василевски. Во Драни сум 24 години. Чест и задоволство да се работи со тимот на Драни. Имаме муштери од 7 до 77 години. Работиме со свежо месо и пристапни цени. Новата месарница се наоѓа на улица 11 март во Битола, наспроти стоковната куќа Јавор. Ќе работат од понеделник до сабота од 7 до 21 часот.